Драги мои, време е да започнеме со Естрада Плюс и со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Џеват Рамадановски бележи уште една успешна австралиска турнеја. Тој при гостувањето во емисијата Наша сцена истакна дека е презадоволен од турнејата, како и од соработката со Наум Петрески. Престојот во Австралија, покрај со ново стекнати пријателства, Џеват го искористи и за снимање на нов проект. Во рамките на годинешната голема австралиска турнеја на фолк легендата Наум Петрески и Зојца Лазова, дел беше и познатиот охридски виолинист Џеват Рамадановски, кој воедно е и дел од охридската група Чартак. Впечатоците од таа голема турнеја сѐ уште се свежи, а импресиите на Џеват се големи, како и привилегијата што токму тој беше дел од оваа турнеја на ова големо музичко име на македонската фолк естрада. Седум недели ни помина многу, мислам, пријатно, многу добро, со концерти, со дружење, со стари пријателства, со нови пријателства. На некој начин, многу сум задоволен од турнејата што ја имавме заедно со големиот Наум Петрески, Зуица Лазова, Тота Тотовски и оркестрите да ги поздравам. Легато бенд од Мелбурн, од Перт, колегите. Така. Ево, се родија и нови пријателства. Тука е мојот пријател од Сиднеј, од Австралија, така, Петар. Петар Јованов. И целта на ова гостување сепак ни е и нашата заедничка работа, односно нов проект. Она што е заедничко помеѓу Џеват и Петар, покрај нивното ново пријателство, тука е и нивниот нов проект на музичко поле. Двете инструменталки со ултрамодерен призвук и примеси на балканска музика, или поточно кажано, македонски звуци со испреплетени модерни сегменти. Џеват и Петар направија ремикс од двете познати македонски песни „Со маки сум се родил“ и „Налеј, налеј“, во една поинаква верзија која заслужува да биде слушната и видена преку видеото кое се изработи во далечната Австралија.